Дрвокрадството е постојан проблем со кој се соочуваат надлежните од јавното предпријатие Национални шуми. Според замени генералниот директор на оваа институција Кирил Михајлов, ваквата ситуација е многу смената во однос на изминатите години. Тие заедно со Шумската полиција и Министерството за внатрешни работи прават постојано акции и тоа дава голем резултат. Ако предходното раководство за 6 месеци во 2024 година конфискувале нелегално посечени дрва за количина од 307 метри кубни, ние за 1,5 месец во јули и август имаме конфискувано поголема количина од таа, истакна Михајлов за Емнет телевизија и додава дека нивната цел е да се намали ова дело и да се сведе во минимални размери. А дрвокрадството, наискрено да ви кажам, го имало, го има и ќе го има. Нашата цел и интенција е да го намалиме во некои нормални, минимални размери. Инаку, морам да кажам дека ситуацијата е многу смената во однос на минатите години. Нашиот ангажман е многу поголем. Заеднички акции правиме со Шумската полиција и МВР. И морам да кажам дека тие акции даваат и вредуваат со плод, даваат резултати. Инаку, да направам една паралела. Ако предходното раководство за 6 месеци во 2024 година има конфискувано нелегално посечени дрва во количина од 307 метри кубни, зборам од познат сторител, ние за 1,5 месец во јули и август имаме конфискувано поголема количина од таа. Е сега, ако направиме паралела во однос на количината, некој може би ќе каже, а сега многу повеќе има отколку во минатото. Не, напротив, го имало во минатото, меѓутоа дрвокрадците не биле санкционирани. И покрај тоа што македонски шуми има многу малку производство во изминатите 6 месеци, односно некаде околу 100.000 метри кубни, сепак нема пријави, што значи некој нелегално го снабдувал населението, додава Михајлов. И покрај тоа што ИПО македонски шуми има многу малку производство за изминатите 6 месеци, некаде околу 100.000 метри кубни, сепак нема пријави, што значи некој го снабдувал населението. Меѓутоа, никој не водел грижа од каде, како и што се случувало. И тоа е она која што рефлексирало да пазарот малтене е заситен со дрвата, меѓутоа тие не поминале преку нашите складови редовно, туку по некои други патишта. Може да предпоставиме како. Морам да потенцирам дека во овие пожари кои што ја зафатија Македонија во изминативе 2 месеци, многу мал дел од пожарите се шумски пожари. Според Михајлов, пожарите кои што во изминатиот период ја засегнаа државата не зафателе голема количина на дрва. Тој истакна дека пожарите повеќе зафателе тревни површини, пасишта, земјоделски површини, а според тоа се уведува фактот дека шумите немаат голем број на изгорени дрва. И понатаму јавното предпријатие Национални шуми активно ќе работи и ќе ги спречи дрвокрадствата во државата.